Počitovani gledači, ve pozdravam vo нашата денешна библиска програма. Полека доаѓаме до крајот на книгата на мудриот Соломон, која што носи наслов проповедник. Оваа книга е составен дел од Библијата. Дали тоа значи дека постојат различни библии? Не. Туку постои една единствена Библија која што е составена од 66 книги. Токму и тоа означува зборчето Библија, собир на книги, мала библиотека. Кралица на книгите. Во Стариот Завет 39 книги, во Новиот Завет 27 книги. Денеска ќе зборуваме за нешто што многу луѓе не сакаат едноставно да го имаат во својот разговор. Денеска, ако имате забележано, сите весници зборуваат за животот. Тие промовираат живот. Луѓето едноставно се радуваат на животот. Но постои нешто што е дел од нашиот живот, без разлика дали ние го игнорираме, го отфрламе, не сакаме да зборуваме за тоа, мора да признаеме дека нашата реалност е составена од две стварности. Првата стварност е раѓањето на оваа земја и втората стварност е смртта. Сите ние знаеме дека дел од нашиот живот еден ден ќе постане и смртта. Ние, почитувани гледачи, според зборовите на еден човек, живееме на два света, каде што на едниот свет ја имаме едната нога, на другиот свет ја имаме поставено другата нога. На ногата која што нас се наоѓа на земјата, писателот на оваа книга вели е нога која што има сгазнато луш под банана. И не знаеме кога, во кој момент, нашата нога ќе се подсклизне и ние ќе се преселиме да живееме за секојаш во присутноста на нашиот Бог. Од моментот на нашето раѓање, почитувани гледачи, ние сме свесни дека имаме започнато едно патување. Еден ден нашето патување ќе заврши со смртта. Постои еден пример кој што овие неколку дена го прочитав. Примерот зборува за едно мало момче кој што дошло кај својот проповедник, му рекло: проповедниче, да молам, дојди, јас сум малку збунет. Проповедникот дошол кај ова момче од 4 години и му рекол: од што си збунет? Момчето рекло: сум збунет, проповедниче, бидејќи ти ми кажа дека луѓето доаѓаат од правот. Да, така е, добро реков. Момчето рекло пак: проповедниче, во проповедата слушнам дека и луѓето си одаат пак во правот. Да, така е. Проповедниче, му рекло момчето, дојди под мојот кревет, има толку многу прашина, што не знам дали луѓето доаѓаат или пак си заминуваат. Вистината, почитувани гледачи, токму тоа, ние не знаеме дали доаѓаме или пак заминуваме. Ние не го знаеме нашиот ден која се раѓаме на оваа земја и не го знаеме исто така и нашиот ден која, почитувани гледачи, ќе си заминеме од оваа земја. Соломон ја гледа смртта како заедничка станица, каде што пристигнуваат сите луѓе, и добрите, и злите, и лошите, и мудрите, и паметните, и неправедните. За животот зборува како за една активност каде што мудрите ја наоѓаат радоста. Начинот на кој што, почитувани гледачи, ние треба да го живееме својот живот, треба да биде исполнет со убавина на мудрост каде што Бог ќе биде во центарот на нашиот живот. Каде што во животот ќе биде сместен секој респект кон луѓето околу нас. Треба да го живееме, почитувани гледачи, нашиот живот така, да кога ќе си отидеме од оваа земја, да луѓето со кои што сме го поминувале и делеле животот, да им недостасуваме. Дали имате некои пријатели кои што веќе не се присутни на оваа земја? И со едноставно носталгија чезнеете и се сеќавате на овие прекрасни времења кои што сте ги имале со нив. Но од другата страна се сеќаваме исто така за некои луѓе кога ни доаѓаат на памет, едноставно не сакаме ниту да го помислеме нивното дело што го имаат направено на оваа земја. Денеска постојат многу луѓе кои се кајат за своите погрешки и пропусти. Но, почитувани гледачи, ние треба да го живееме својот живот така, да кога еден ден ќе си заминеме, не да се каеме за пропустите кои што ги имаме направено на оваа земја, туку да кажеме, животот го имаме одживеено и сега е време да се преселиме во присутноста на нашиот Господ. Во деветата глава, каде што и дојдовме од првиот до шестиот стих, Соломон зборува за смртта. Но тој вели дека ние не го знаеме денот на раѓањето, ниту денот на смртта. Но Бог го задржал тоа за себе. Погледнете во осмата глава, седмиот и осмиот стих. Ако прочитаме, во седмиот стих вели: бидејќи не знаеме што ќе се случи. Што? Соломон сака да каже, не знаеме што ќе се случи во иднината. Читајте го 8-миот стих, читајте го, почитувани гледачи, 17-тиот стих од 8-та глава, каде што Соломон нафрлува некои мислења, некои своји идеи, каде што вели вака: и ги прегледав сите Божи дела, не,
човекот не може да проникне во сите подробности што се случуваат под сонцето. И покрај сите напори да истражува, човекот не може се да открие, дури ни мудрецот не може се да свати, иако мисли дека знае се. Оваа земја на која што ние живееме, почитувани гледачи, е земја каде што Бог го едноставно објавува својот план. Треба да сватиме дека Бог секогаш работи позади сцената. И Бог кој што работи позади сцената е тој кој што ги поместува сите сцени. Но тој не ги открил и луѓето не може да проникнат во сите тие нешта. Не може да проникнат кога еден човек ќе се роди на земјата и не може да проникнат кога еден човек ќе го заврши животот на оваа земја. Бог го знае часот на нашето раѓање и часот на нашата смрт. И измеѓу тие две нешта се постојат оние моменти кои што едноставно го опишуваат или го откриваат нашиот живот. Кори Тен Бум рекла, јас не знам што иднината држи, но јас знам кој ја држи иднината. Почитувани гледачи, ние на вистина не знаеме што ќе дојде во нашата иднина, во пресрет на нашиот живот. Но ако имаме доверба дека Бог е оној кој што го контролира нашиот живот и дека Бог кој што работи позади сцената, тој ја поместува и сцената и дека Бог не допуштува нито едно врапче да падне без негова волја од според зборовите на Библијата од гранката, така Библијата ни вели дека Бог нема да допушти ниту едно влакно да падне од човечката глава, а да не се исполни неговата волја. Тоа е едно од прекрасните нешта, која човекот може да се одмори во присутноста на Господ, која човекот знае дека Бог ја држи иднината на секој човек. Ние, почитувани гледачи, можеме да кажеме дека иднината е наш пријател само тогаш кога Исус Христос е нашиот Господ. Дали Исус Христос е господарот на твојот живот? Ако Исус Христос е господарот на твојот живот, тогаш иднината е твој пријател. Зошто? Затоа што во иднината, почитувани гледачи, ние ќе го видиме Створителот на светот, каде што смртта која што ќе постане дел еден ден од нашиот живот, таа нема да ни биде наш непријател од кое што ќе се плашиме, туку според зборовите на Библијата, смртта е врата преку кое што ние ќе влеземе во небото. Но додека сме почитувани гледачи на оваа земја, ние треба да бидеме свесни дека животот треба да го одживееме чесно, поштено и да во секој дел, во секој момент од нашиот живот треба да се открие радоста на присутноста на Господ во еден живот. Кога Исус е наш Господ, тогаш ние може да кажеме дека јас знам што ќе се случи во иднината. Како тоа можеме да кажеме дека знаеме што ќе се случи во иднината? Ние знаеме дека нештата што ќе се случиат во иднината ќе бидат добри и ќе имаат добра намера за сите нас. Постои еден човек во Библијата кој што кога читам за него, често пати си спомнувам дека тој човек е немудар човек, а Исус го нарекува и лудак. Зошто? Затоа што тој човек еден ден неговите амбари му родиле многу. И додека човекот ги гледал амбарите мали, а жетвата била огромна, тогаш човекот си рекол, сега ќе ја кажам на мојата душа, ќе направам нови амбари, ќе го соберам сето моје богатство и тогаш ќе кажам, душо, јади, пи, има за многу години. Но Библијата вели, лудако, Бог ќе ја побара твојата душа и на кој ќе му остане сето тоа? Ние на оваа земја живееме само привремено и од оваа земја ќе си отидеме. Пред неколку месеци бев на еден аеродром и аеродромот беше прекрасен во Америка, огромен аеродром. Но кога влегов во ВЦ-то, ВЦ-то беше се уште старомодно, не беше воопште опремено. И тога започнувам да размислувам, зошто овие луѓе него едноставно аранжираат овој простор малку подобро. Но тогаш почнав да размислувам пак, што јас морам да се измачувам, зошто оваа ВЦ не е толку убаво направено, бидејќи ова не е мојата дестинација, овде ќе поминам само кратко време и си заминувам. Токму тоа понекогаш ме подсеќа, кога ние размислуваме за оваа земја, кога оваа земја сакаме да ја направиме прекрасна и кога размислуваме дека оваа земја едноставно е место каде што ние ќе живееме вечно. Но стварноста е, ние не мора да се трудиме оваа земја да ја направиме
толку прекрасна, иако Библијата нас не повикува да земјата, се грижиме за земјата, се грижиме за околината, но мора да бидеме свесни дека оваа земја на која што ние почитувани гледачи живееме, домот во кој што живееме, куќата што ја имаме, е само привремено место и не е наша крајна дестинација. Нашето место, нашето пристаниште е токму таму каде што се наоѓа престолот на нашиот Господ. Во денешниот текст ние ќе прочитаме неколку нешта кои што Соломон сака да ни ги каже. Погледнете во првиот стих што вели тој. Размислив така за сето ова и заклучив дека праведните и мудрите заедно со своите дела се во Божите раце и човекот не знае дали е пред него љубов или омраза. Вториот стих Соломон вели вака. Сите ги очекува иста судбина. И праведните, и грешните, како и добрите, и честите, и честитите. Така и нечеститите. Оние кои пренесуваат жртви, како и оние кои жртви не принесуваат. Исто име на добрите и на грешните, и на оние кои се заколниле, како и на оние кои од страв не се колнаат. Неправедно е оваа што се случува под сонцето, иста судбина да ги снајде сите. Меѓутоа, срцата на луѓето се полни со зло. Лудило им ги зафаќа срцата за време на животот, сето дека не им се придружат на умрените. Без разлика кој да си, кој да бидеш, можеш едно да бидеш сигурен, можеш на оваа земја да постане семоке, можеш да има се, можеш да бидеш мудар, можеш да бидеш немудар, но постои едно нешто што Соломон вели овде ке ги снајде сите, а тоа е смртта. И се моктите кои што мислаат дека имаат надминето смртта и кои што глумаат на оваа земја дека се бесмртни, бидејќи така честопати се однесуваат и тие еден ден ке бидат поразени од смртта. Погледнете ги почитувани гледачи луѓето околу себе. За 100 години никој од нив нема да биде жив. Погледнете ги филмските звезди, оние кои што примаат награди. Погледнете ги милионерите, милиардерите, звездите на овој свет. Сите еден ден ке сгаснат и ке си заминат од оваа земја. Дали знаете, почитувани гледачи, дека секоја минута, 1,9 или поточно скоро 20 луѓе секоја секунда на оваа земја умираат? Секоја минута 120 луѓе на оваа земја ке го завршат животот. Секој час 6632. И денеска светот едноставно ке биде помал и некаде околу 150.000 луѓе ќе го напуштат светот. Зошто? Затоа што сите ние започнуваме со раѓање и завршуваме со смрт. Смртта нема респект кон луѓето. Млади, стари, богати, сиромаси, сите умираат. Еден човек рекол, јас не сакам да бидам таму која смртта ќе дојде. Но тој се лаже, бидејќи тој еден ден ќе биде таму која смртта ќе дојде. Но се разбира таа еден ден ќе не сретне сите нас во часот во кој што Бог го одредил. Знаете, сите ние еден ден ќе умреме. Но прашањето е како ќе умреме? Со каква смрт ќе умреме? Не знам дали знаете дека постојат, сакам да ви кажам, два вида на смрт. Добра смрт или пак лоша смрт. За што зборувам малку, може би оваа и ќе ве збуни. Еве за што зборувам. Кога Исус Христос умира на крстот, кој е распнат, Библијата ни вели дека на едната страна постои еден разбойник, на другата страна постои втор разбойник. Двајца криминалци, од едната и од другата страна на Исус Христос. И кога едниот криминалец умира, умира со страшна смрт, со неопростени гревови. Но кога другиот човек умира, умира со смрт која што е добра смрт, со опростени гревови. Умира со зборови, уште денеска ќе биде со мене во небото. Ние, луѓето на оваа земја, животот ќе го завршиме со опростени гревови или пак со неопростени гревови. Оние кои што животот ќе го завршат со неопростени гревови, за нив смртта е страшна. Да ги споредиме смртта на Волтер, кој што живеал во 18. век. Кога Волтер едноставно живеал на оваа земја, рекол дека тој со една рака која ќе замавне, ќе го уништи сето онаа што верниците, 12 апостоли го граделе за целиот нивни живот. Но кога Волтер умира, живеал иронично,
без Бога, во очај, се борел против Бога, но кога умира, неговата медицинска сестра вели: «Ни за целото богатство на Европа не сакам да бидам повторно присутна покрај креветот на еден човек кој што умира без Бога». Бидејќи Волтер цела ноќ зборуваше: «Го гледам Исус Христос, ја гледам стварноста, но јас умирам во очај, заминувам од оваа земја со неопростени гревови, заминувам без Бога». Но ако смртта на Волтер ја споредеме со смртта на неговиот современик кој што живеал исто така во 18-тиот век, Джон Весли умрел со зборовите: «Колку е прекрасно што Бог е тука присутен со нас». Замислете, во најтешкиот час, смртта, кој што медицината сака да го победи, во тој час постои еден кој што на луѓето им дал можност да бидат победници над смртта. Ако размислуваме за Махатма Ганди, кој умрел на оваа земја бидејќи живеал во еден очаен живот, размислувал дека ведите, дека хинду списите се подобри од Библијата, но кога Махатма Ганди умрел со зборовите: «Сега за прв пат се наоѓам после 50 години во темнина. Насекаде околу мене е темнина». Ако смртта на Махатма Ганди ја споредиме со смртта на Двајт Муди, кога умрел, рекол, ги изговорил познатите зборови: «Земјата ме отпушта, небото ме прима и јас ја одам дома, кај мојот Створител, кај мојот Спасител». Постојат две нешта што се вечни, почитувани гледачи на оваа земја, а тоа е зборот Божи, Библијата и човекот, човечката душа. Кога ние, почитувани гледачи, поминуваме покрај некој убав автомобил, тогаш автомобилот ни испраќа порака на задоволство, на убавина. Кога поминуваш покрај некој Мерцедес, тогаш Мерцедесот ти испраќа порака на удобност, на убавина. Но кога, почитувани гледачи, ние поминуваме покрај гробишта, треба да бидеме свесни дека и гробиштата ни испраќаат порака. Дека гробиштата ни испраќаат порака човеку. Свести се, кој и да живеел на оваа земја, завршил тука. Припреми се да се сретнеш со својот Бог. Дали некогаш размислуваме на оваа порака што гробовите ни ја испраќат? Кога обично одиме на погреб од сочувство кон живите на покојниот. Но мора да бидеме свесни дека и покојниот во тој момент ни прави нешто добро за возврат. Покојниот токму таму каде што лежи во гробот, или пак во ковчегот, покојниот ни испраќа порака: «Човеку, јас денес лежам овде, еден ден ке легнеш ти. Затоа припреми се да се сретнеш со својот Бог. Свати дека смртта може да биде твој непријател, или пак смртта може да биде твој пријател, кога во еден момент ке дојдеш во преградката на својот Створител, на својот Бог». Историјата е преполнета со примери на луѓе кои што не се плашеле од смртта во оној момент кога смртта тропнала на нивната животна врата. Ако зборуваме за познатиот Поликарп, бискупот од Смирна, кога бил ставен на испит пред животот на смртта, тогаш Поликарп ги слушнал зборовите на проконзулот, во тоа време Маркус Аурелиус владеал, и проконзулот му рекол: «Поликарпе, дали сакаш да те ослободам? Но ако сакаш да те ослободам, тогаш проколни го Исус Христос». А Поликарп рекол: «Не можам да го проколнам». Тогаш проконзулот му рекол: «Но Поликарпе, јас ке те спалам со оган, ке те убијам». А Поликарп му рекол: «Проконзуле, не можам да го проколнам оној на кој што 86 години му служам и кој што отсекуваш од денот на моето раѓање па до ден денеска се грижи за мојот живот. Не можам тоа да го направам. Но јас не се плашам од смртта, не се плашам од огнот, затоа што смртта е врата преку која што јас ќе влезам во небото. Огинот со кој што ти, проконзуле, ке ме спалиш, не гори повеќе од половина час, но оганот во вечноста, во пеколот, гори вечно и јас нема да бидам таму». Постои уште едно нешто што Соломон, почитувани гледачи, сака на сите нас да ни го предочи токму во денешниот текст, во третиот стих. Ако забележете, малку зборувам побрзо, но зборувам со една цел, да опфатам што е можно повеќе материјал, затоа внимателно следете го оваа што ќе ви го прочитам. Во третиот стих Соломон ги зборува овие нешта и вели вака: «Неправедно е оваа што се случува под сонцето, иста судбина да ги снајде сите. Меѓутоа, срцата на луѓето се полни со зло,
лудило им ги зафаќа срцата за време на животот, се додека не им се придружат на умрените. Четвртиот стих, забележете, вели: сепак има надеж за оној што се уште е меѓу живите. Подобро му е на живиот пес, одошто на мртвиот лав. Петиот стих, Соломон вели вака: зошто живите барем знаат дека им престои умирање, мртвите не знаат повеќе ништо, за нив нема веќе награда, зошто и споменот за нив е веќе заборавен. Шестиот стих вели: нивната љубов, омраза и завист се одамна исчезнати и тие никогаш нема повеќе да земаат учество во онаа што се случува под сонцето. Постои нешто што Соломон сака да ни го порача токму овде преку овие зборови, а тоа е дека луѓето денеска се неинформирани за смртта. Денеска луѓето зборуваат за тоа и мислаат дека кога смртта ќе дојде, смртта е крај на сите наши чувства и воопшто смртта нема едноставно да го ефектира нашиот живот, ние умираме, тоа е крај на приказната, нема спомен повеќе за нас, ние не размислуваме и така натаму. Но во третиот стих ни е дадено како неверникот размислува. Не дека Соломон така размислува. Соломон преку третиот стих сака да каже дека смртта е крај на се. Во петиот стих ни е дадено дека не постои никакво чувство во животот после смртта. Ако за нас животот е се и смртта е крај, тогаш луѓето се во право кога зборуваат, па живе го својот живот, бидејќи се што имаш на оваа земја е токму оваа што можеш да го проживееш од животот. Но понатаму, кога во текстот ние ќе погледнеме, Соломон ќе зборува дека смртта не е крај на животот. Тимоти Лири во 60-те на минатиот век бил големиот гуру кој што го промовирал неморалот, ја промовирал дрогата. Еден ден тој објавил вака: кога јас ќе умрам, јас не се плашам од смртта. Тој рекол вака: кога ќе умрам, сакам мојата смрт да биде јавно покажена на телевизија како јас умирам. Но неговиот пријател рекол, иако Тимоти Лири се фалеше така, но тој во себе длабоко се плашеше од смртта. Библијата кога зборува за смртта, таа зборува поразлично. Таа вели дека смртта е почеток на нешто ново, не дека е крај на се. Туку Библијата кога зборува, таа зборува дека смртта е почеток на нешто ново. Додека неверните во смртта гледаат безнадежност, Библијата во смртта навестува надеж. Додека неверните велаат дека после смртта не постои ништо, Библијата вели дека после смртта постои нешто повеќе, постои еден цел живот. Дали некоја сте размислувале за случката и што Исус ја зборува за богатиот и сиромавиот Лазар? Богатиот кој што доаѓа во пеколот и Лазар сиромавиот кој што доаѓа во крилото на Аврам? И токму таму ни е даден еден разговор помеѓу тие двајце луѓе, богатиот кој што ја чувствува маката на пеколот и сиромавиот кој што ги чувствува убавините на небото. Кога Павле, апостолот, зборува и пишува за смртта, тој зборува за заминување. Вели, сакам да останам на оваа земја, но сакам и да си отидам. Кога Павле зборува за смртта, тој зборува за примање на венец. Кога тој му зборува на младиот Тимоте и му вели: Тимоте, мојот живот завршува. Сега јас ке си заминам и ке дојдам пред мојот Господ, каде што ќе го примам венецот на животот. Венец на животот после смртта? Да, почитувани гледачи, токму тоа, кога Библијата зборува за смртта, Библијата зборува не за крај, туку за почеток, каде што ти ке чувствуваш повеќе живот, отколку што денеска чувствуваш. Но и ке чувствуваш повеќе смрт, отколку што денеска чувствуваш, ако еден ден бидеш одвоен, далеко од Господ. Постои една случка за еден адвокат кој што умира. Случката зборува вака: адвокатот умирал бил на смртна постела и тогаш и рекол на својата жена: те молам, жено, дај ми ја Библијата. Ја зел Библијата и започнал да ја листа Библијата вознемирен. И жената му рекла: па што бараш? Адвокатот, кој што никогаш до тогаш не ја читал Библијата, никогаш не одел во црква, и рекол на жената: па барам дупки во законот. Знаете, адвокатите секогаш бараат дупки во законот со цел да ги одбранат своите клиенти и да го добијат, да ја добијат битката на судот. Но, почитувани гледачи, во овој закон, во Библијата, не можеш да најдеш никаква дупка. Туку е
Се она што е дадено е толку јасно дадено. Ништо не е двосмислено. Библијата вели, живе го својот живот така на оваа земја, да кога еден ден ке дојдеш пред Господ, да можеш да ги слушнеш зборовите на својот Господ. Верни слуго, во малку си бил верен, во многу ке те наградам. Ние, почитувани гледачи, живееме исправно на оваа земја само тогаш кога Исус Христос е нашиот Господ и нашиот Бог. Како тоа го вела? Кога Исус Христос ке влезе во еден човечки живот, тогаш тој живот се трансформира. Човекот повеќе не е сам. Човекот започнува секој ден да оди со Исус Христос. И еден ден, кога ке дојдеш во провалијата, кога смртта едноставно ке биде тука, Исус Христос ке биде со тебе. Секоја сакам да го дадам овој пример. Кога ние ги носиме мртовците на гробија, на гробишта, тогаш ги оставаме, ги погребуваме таму. И сите ние си одиме во нашите домови, чак и најблиските, ке поминат еден или два часа, или пак еден ден најмногу покрај гробот, и тогаш и тие се враќаат дома. И човекот останува сам во гробот. Но ако човекот живеал со Исус Христос, тогаш Исус Христос ке дојде и ќе каже, драго моје дете, ајде сега стани и ке си одиме дома. Бидејќи смртта не е крај, смртта е нов почеток. Една мајка го држала своето трогодишно детенце, момичка, девојченце, кое што од леокемија умирало на оваа земја. И тогаш мајката со солзи започнало едноставно да размислува како да ја даде надеж и да ја утеши додека ги живее оваа девојче последните мигови на оваа земја. Тогаш мајката го зело детенцето во своите раце и на своето детенце и рекол вака, мало моја детенце, јас сакам да ти кажам дека само за неколку моменти ти ќе ги затвори своите очи и ќе ги отвориш во небото. Небото е место каде што улиците се од злато. Прекрасно место. Но девојчето рекло, мамо, ако небото е такво место, јас не сакам да видам таму. Знаете како малите деца размислуваат. Тогаш мајката полна со тага и рекло, мало моје детенце, сакам да ти кажам дека сега ќе ги затвори своите очи и ќе отидеш во небото. А небото е место каде што постои еден прекрасен хор на ангели, пеат. Девојчето рекло пак, мамо, јас не сакам да бидам таму ако небото е такво место каде што ангелите пеат и има хор. Тогаш мајката, не знаеки што повеќе да каже, цврсто ја гушнало во својата преградка. Ја стиснало на своите гради. И тогаш девојчето рекло, мамо, но ако небото е такво место како во твојата преградка, тогаш јас сакам да бидам таму. Почитувани гледачи, токму тоа небото е. Небото е место каде што човекот ќе се најде во Божјата преградка. Но одиме понатаму со нашиот текст. Додека размислуваме, читајте го токму со мене 7, 8, 9 и 10 стих. Соломон вели вака. Затоа оди и јади го со радост својот леп, пи го своето вино со весело срце, зашто Бог сега е благонаклонет кон твоите дела. Оди секојаш во бела облека, главата нека ти е постојано намирисана, уживај го секој ден од животот со својата љубена сопруга, во својот суетен живот што ти е даден од него. За сето време на твојот суетен век, зашто тоа ти е награда во животот, за твојот макотрпен труд под сонцето. Се што можеш да постигнеш со своите сили, направи го. Зошто во светот на мртвите, во кој заминуваш, нема ни постигање, ни планови, ни знаење, ни мудрост. Почитувани гледачи, погледнете го првиот пат, кога се појавува прв пат зборчето радост. Соломон од првиот до шестиот стих зборува за смртта, сега во седмиот стих Соломон вели, живеј го својот живот со радост. Уживај го животот кој е исполнен со радост. Рабините велаат дека овој текст, токму старите рабини велаат дека овој текст е напишан за праведните луѓе. За оние кои што живеат според волјата на Господ, за оние кои што живеат мудро на оваа земја. Сите ние, почитувани гледачи, сме луѓе кои што имаме милион проблеми на оваа земја. Но нашиот живот на оваа земја е 100 години и ништо повеќе. Но свесни сме дека многу малку луѓето живеат 100 години на оваа земја. Повеќето завршуваат од 65-та па до некаде 80-та година. Но додека живееме исполнет живот со проблеми, Бог не повикува да во животот влееме радост. Зошто? Затоа што Бог ја контролира.
и днината, Бог го контролира секој живот, Бог се грижи за луѓето, и ако Бог се грижи за нас луѓето, тогаш, зошто ние мора едноставно секој ден да живееме во мака, да размислуваме што ќе биде во утрешниот ден. Исус вели, барајте го прво, царството Господово и се друго ќе ви се даде. И Соломон вели, оди, јади го со радост својот леп, немој да размислуваш па што утре. Ако Господ е во центарот на твојот живот, тогаш, што? Бог ќе се погрижи за утрешниот ден. Постои еден текст кој што го најдов, за текстот зборува за разговор помеѓу мравката и стоногата. Сега мравката доаѓа кај стоногата и му и вели на стоногата: кажи ми, како знаеш, стоного, кога треба да ја поместиш следната нога, бидејќи имаш стонозе? Како знаеш точно кога треба да ја поместиш следната нога? Стоногата рекла: па не знам, не размислувам за тоа. Тогаш стоногата почнала да размислува, и кога почнала да размислува, стоногата започнала да едноставно го губи чекорот. Не можела повеќе да се движи. Почитувани гледачи, ајде да го ставиме Бог во центарот на нашиот живот. Што тоа значи да Бог го ставиш во центарот на твојот живот? Тоа значи кога ќе се пробудиш сабајле да му кажеш: Господе, ти благодарам за уште еден нов ден. Води ме преку овој ден, сакам да ги исполнувам твоите планови, сакам да ги исполнувам твоите закони, сакам да живеам со тебе. Да едноставно Бог го ставиш во центарот на твојот живот, значи да ја читаш Библијата, да размислуваш за библискиот текст. Некој ќе каже, па јас немам време да ја читам Библијата. Но да те прашам, дали имаш време да јадеш? Толку колку што човекот има потреба да јаде, толку има потреба и да ја чита Библијата. Зошто? Кога човекот ја чита Библијата, тогаш човекот поминува време со Господ. И така, ставајќи го Господ во центарот на твојот живот, можеш слободно да го јадеш лебот со радост. Зошто го велам тоа? Затоа што Бог ќе се грижи за утрешниот ден. Ние, луѓето, честопати само глумиме. Честопати велиме, о, ние имаме многу проблем. Но дали некоја сте биле во ситуација која ќе дојде некој проблем? Обично, до тога си имал милион проблеми, но која ќе дојде стварниот проблем. Например, одиш кај лекар и лекарот ти вели, имаш рак. И тогаш се враќаш доме и што ја велиш на жената? Жено, само овој проблем да се реши. Се друго не е страшно. Ние, луѓето, почитувани гледачи, живееме живот кај што премногу размислуваме за нешта кои што не се толку ни важни. Но човекот кој што го нема Господ во центарот на својот живот, живее така, живее без Бога, живее живот макотрпен и живот на збунетост. А еден ден смртта ќе му биде негов непријател. Живе го својот живот со Исус Христос, да смртта еден ден ти биде пријател. Зошто? Затоа што на оваа земја тука си и заминуваш. Еве го, уште ова што сакам кратко да ви го кажам. Од седмиот стих па натаму, Соломон зборува за четири активности кои што ние треба да ги живееме и да бидат исполнети со радост. Вели, исполни го со радост своето јадење. Второто нешто, исполни го со радост што? Својот брак. Трето нешто што Соломон сака да ни го каже овде е да ние го исполниме со радост секој свој момент од животот на оваа земја. Како можеш јадењето да го исполни со радост? Кога ќе дојдеш пред Господ и кога го имаш јадењето пред тебе и кога ќе му кажеш: Господи, ти благодарам за оваа храна. Наместо да едноставно приговараш, кажи ти благодарам. Еден ден таткото дошол, жената сервирала прекрасен ручек и тогаш таткото рекол: ајде да се помолиме. Рекол: Господи, ти благодарам за оваа храна. Тогаш кога почнал да јаде, почнал да приговара и да вели: па ова не е баш добро направен, денеска ручекот, жено, не ти е баш добро направен. Тогаш малото детенце му рекол: тате, да те прашам, кога се молеш, дали Бог те слушна? Да, се разбира, ме слушна. Детето рекло: тате, Бог те слушна кога кажа ти благодарам за храната? Да, се разбира. Тате, дали Бог те слушна сега кога ти приговараше на мама дека храната не е добра? Да, ме слушна, рекол таткото. Па тогаш детето од 4 години рекол: тате, што е она што Бог сега ќе го поверува, твојата молитва или твоето приговарање? Ние имаме милион начини да приговараме, но треба да живееме благодарен живот на оваа земја, бидејќи се што имаме е дар од неговата рака. Второто нешто, додај радост на својот брак, вели, живеј го животот со љубов со својата сакана на оваа земја, со жената која што Бог ти ја дал, да го дели секој момент од твојот живот. Ние, почитувани гледачи, честопати во бракот можеме да искусиме пекол на земјата или пак да искусиме небо на земјата. Но бракот без Бога
на оваа земја може да биде пекол. Зошто? Затоа што ако луѓето кои што се во брачна заедница не веруваат во Господ и не го имаат Бог во центарот на својот живот, тогаш тие луѓе може да бидат неверни еден кон друг. Може да бидат луѓе наместо да градаат брак, да разградуваат брак. Во бракот можеш да донесеш радост како? Која Бог е во центарот, која постои меѓусебно разбирање и која постои милост во бракот. Бидејќи никој денеска не е совршен. Нека Господ, почитува и гледачи, не благослови денеска. Има и радост, сега Соломон вели исто така и во работата. Колосијаните 3.23. Се што правиш, прави го како за Господ. Ние може да работиме на оваа земја така, да работиме како за Господ, или пак да работиме како за нас, за нашиот предпоставен, и да работата ја одработиме неблагодарно. Но ако Господ е во нашата работа, ако Господ е дел од нашата работа, ако ние работиме за Него, тогаш ќе бидеме исполнети со радост. Зошто? Затоа што Бог се грижи за нашата иднина. Бог се грижи за нашето утре, Бог ни го опростил минатото и еден ден ќе бидеме со Него вечно во небото. Почитувај гледачи, ние дојдовме до крајот на нашата денешна библиска програма. Сакам да ја предизвикам да не гледате само една емисија во која што ќе си го исполните времето. Туку размислувајте за овие зборови. Дали овие зборови што Библијата ги зборува се вистина или пак не? Дали ова може да ми биде од корис или пак не? Ние, почитувај гледачи, секој ден треба да ги испитуваме нештата. Како ги испитуваме нештата? Со својот здрав разум. Наместо некој да ни каже и да му поверуваме, потребно е да го користиме мозокот кој што Бог ни го дал. Е, мој пријател ми кажа често пати вака, ми зборуваше: знаеш, Славе, луѓето честопати носаат глави на своите рамиња само за украс. Но главите не се за украс, главите се за размислување. Зошто? Затоа што кога човекот размислува, кога човекот просудува, кога човекот истражува, тога само може да си го подобри квалитетот на својот живот. И еден ден да се најде пред Господ и да ги слушне зборовите на својот Господ: добри мој слугово, малку беше верен, дојди во моето небо, бидејќи онаа што го направи на земјата кога го прифати Исус Христос во твојот живот, сега те донесува во мојата присутност вечно да живееш со мене. Смртта, дали те плаши? Ја избегнуваш оваа тема, или пак од денеска ќе започне да размислуваш дека ако го имаш Господ во својот живот, тогаш смртта е твојот пријател, а не непријател. А додека живееме на оваа земја, треба чесно, поштено да го одживееме и да бидеме спремни да се сретнеме со нашиот Господ. Ви благодарам за вашето внимание, нека Господ биде со вас во денот кој што е пред нас, неделата кој што е пред нас. Зошто? Затоа што со Господ во центарот на нашиот живот, животот е прекрасен. Господ со вас. До гледање.